Добар ден. И денеска Фактор здравје и екипата е подготвена со вас да се соочи во смисла да ви ја предочи новата тема, гостинката и задоволството повторно да се дружиме и денеска во следните 40 на минути. Ви посакувам убаво да се чувствувате и да научите многу нешта, бидејќи денешната тема од една страна за прв пат ќе ја третираме, а од друга е многу честа во општата популација и ќе ви дадеме насока каде и кога треба соодветно да се јавите за да оваа болест ја третирате. Добро дојдовте во Фактор здравје. А денешната тема со која што ќе го задржиме повторно вашето внимание е насловена синдром на немирни нозе, тема која што досега реков не сме ја третирале и оттаму задоволството да ви ја предочиме е поголемо, бидејќи од една страна тоа кај гостинката која што денеска ќе ви ја представиме многу често во нејзината амбуланта, а од друга повторно ќе речам соодветно оние кои што ги почувствуваат клиничките симптоми или знаците за оваа појава треба соодветно да се јават за да синдромот на немирни нозе навремено и соодветно се третира. Но задоволството пред се е мое за да ви ја представам гостинката. Тоа е магистар доктор Ана Донева, специјалист невролог од оделението за неврологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември во Скопје. Добар ден, доктор Донева, и како сте вие денес? Добар ден, благодарам за поканата. Драго ми е што сум повторно ваш гостин и особено ми е драго што сега нема да зборуваме за такви озбилни, сериозни, животно загрозувачки состојби како што вообичаено зборуваме, односно за мозочен удар, туку за една состојба која што е дошта честа и tekako вознемирувачка и онеспособувачка, а во секој случај и состојба која што може да биде третирана. Реков, синдромот на немирни нозе е многу чест во општата популација, но сепак пред да дојдеме до тие податоци, како вие од ваш стручен аспект ја дефинирате оваа појава? Тоа е состојба која што побарува итно придвижување на нозете, проследено со едно чувство на немир, дискомфорт, непријатност, состојба која што се потенцира во услови на мирување, вообичаено се потенцира во вечерните часови и е зависна од различни надразнителни фактори од типот на алкохол, никотин, кофеински препарати кои што истата ја потенцираат. Состојбата е опишана во медицинските списи уште многу поодамна. Првите описи на оваа состојба ги дава кралскиот лекар на Чарлс II, тоа е Сер Томас Вилис, кој што е попознат по неговите анатомски описи и оној кој што го дал описот на мозочната циркулација, така наречениот Вилисов мозочен шестоаголник, кој што во своето дело во 1672 година, The Curing of Witching Evil, зборува и опишува за состојба која што денес ги задоволува сите 5 дијагностички критериуми за синдромот на немирни нозе. Од тогаш постојат различни описи на оваа состојба кај француски и англиски автори, но онај кој што го именува баш така е докторот Карл Ейкборн, кој во 1945 година ја прави својата докторска дизертација на тема на синдромот на немирни нозе, каде што опишува група на пациенти со исклучително тешка симптоматологија, како и група на пациенти со релативно подобра, полесна клиничка слика, кај некои од нив и со фамилиарна поврзаност, но и со различни други заболувања кои што доведуваат до појава на оваа состојба. Да, благодарам за овој воведен дел, ќе зборуваме подетално во продолжение, а синдромот на немирни нозе или restless leg синдром е темата која што во продолжение ќе ви ја приближиме, а вие доколку имате интерес предлагам да останете и денеска до крај со Фактор здравје. Избери VIP комбо и доби телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Pre 3,5 godine imao sam 2 operacije ovdje u Beogradu i za nastavak svog onkološkog lečenja odlučio sam se za Nemačku. U Nemačku sam otišao sa 80 kg, posle 2,5 do 3 meseca vratio sam se u Beograd sa 59 kg. Tog trenutka moj imunni sistem je bio itekako narušen i na neki način sam morao da ga zaštitim. Moram da budem iskren da je supruga prva čula za G132+, i da mi je predložila da pogledam i da se malo više informišem o ovom suplementu. Počeo sam odmah da ga pijem, 2 tablete pre doručka, 2 tablete pre ručka
I moram da priznam, do tada lagano sam počeo da svoj imunni sistem podižem, počeo sam da dobijem čak i kilograme. Osjećam se mnogo jače, mnogo bolje, mnogo sigurnije. Dan danas ga pijem, evo, posle toliko godina i pravo da vam kažem, mislim da ga nikad neću prestati da pijem. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсреќна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравието G-Kids. Добро е G-Kids да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настани. G-Kids значи силен имунитет, G-Kids е здраво детство. Stalo sa vám niečo? Немаже. To pravé mazanie je konopné mazanie. Против болки во зглобовите и мускулите, креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. Денот ви е исполнет со нервоза, патите од несоница, стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравието нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 плюс натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрастните. Земете G132 плюс натурал и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Избери VIP комбо и добий телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Синдром на немирни нозе е денешната тема во Фактор здравје, а кратко подсетување на вашата предсегостинка во студиото наше е магистер доктор Ана Донева, специјалист невролог од одделот за неврологија во јавната здравствена установа, градска општа болница 8 септември од Скопје. На почетокот го опишавте овој синдром, што представува, кои се причините и која е онаа возрастна категорија што е најзасегната со овој проблем? Да. Би сакала да кажам дека постојат диагностички критериуми за негово диагностицирање кои што се воспоставени од страна на интернационалната група за студирање на синдромот на немирни нозе и секој оној кој што ги исполнува 5 диагностички критериуми спаѓа во групата на пациентите кои што имаат ваква симптоматологија, односно кои што го диагностицираме синдромот на немирни нозе. Тоа се потреба за итно придвижување на нозете, проследена со чувство на непријатност, оттрпнатост, чувство на некогаш како да имаат иглички во нозете. Таа е состојба која што се јавува и потенцира во вечерните часови и така како има ослободување на овие симптоми при придвижување на екстремитетите, значи не секогаш ексклузивно може да се јави во долните екстремитети, односно во нозете, некоја се ова состојба која што се јавува на сите 4 екстремитети, дури и на телото, но сепак делот на долните екстремитети е местото каде што симптоматологијата е најманифестна, а самото придвижување доведува до негово исчезнување. Најчесто погодена популација е повозрастната група, односно пациентите со повисока возраст, а во однос на половата дистрибуција постои лесна, зголемена појава на овој симптом кај женската популација. И тоа женската популација со повисока возраст, иако не е состојба која што не е приметена уште во детскиот период, периодот на адолесценција, особено кај жените во периодот на менопаузата, како настанување на разни хормонални дисбаланси во организмот. Само кратко сакав како потпрашање она што го зборувате, дали синдромот на немирни нозе ексклузивно се појавува на едната или на двете нозе, односно двата екстремитета? Не. Значи синдромот на немирни нозе не се појавува ексклузивно на еден екстремитет,
туку е состојба која што најчесто зафаќа барем долни екстремитети, а може да ги зафати сите 4 екстремитети, а дури и трупот. Не представува некаква животно загрозувачка состојба. Не е состојба во која што има ургентност, нели ние сме навикнати да работиме некои други невролошки состојби кои што бараат многу итност, многу донесување на брзи одлуки и третман кој што е врзан за минути и не ни часови, туку само минути. Ова е состојба која што не побарува итност во третманот, нити побарува некаква итност во дијагностицирањето, но е и текако перманентна и е онеспособувачка за пациентите. Делува на тој начин што овие симптоми доведуваат до пореметување на сонот, а преку тоа и пореметување на квалитетот на живот. Кај овие пациенти, самата состојба доведува до зголемена анксиозност, односно до зголемена напнатост, која што понатаму го пореметува квалитетот на живот и целокупното функционирање на човекот. И оно што е најважно, јас во воведот го споменав, овие симптоми или клинички манифестации не треба да се игнорираат, како што рековте, и оно што е добро да се знае каде да се обратат овие лица. Значи, кажавте во вашата пракса, се извинувам што ве прекинувам, се почесто имате вакви пациенти. Ова е една состојба која што ретко е препознаена за жал, и затоа сакаме баш преку вакви емисии од типот на вашата да скренеме внимание дека тоа не е состојба која што секогаш треба да ја припишеме на нервоза, на напнатост. Или дека ќе помине, можеби. Затоа што тоа често е состојба која што е поврзана со разни други состојби во организмот. Значи, сакам да кажам дека самиот синдром на немирни нозе се дели во две групи, а тоа е симптоматски, поврзан со други невролошки, односно други состојби во организмот, многу е чест кај жените во периодот на бременност. Не споменав дека ова е состојба која што е присутна кај 5 до 25% од популацијата според епидемиолошките студии во светот, она што сме работеле кај нас на случаен примерок на пациенти кои што заради некаква друга состојба поврзана со здравието се јавиле кај нивниот матичен лекар е околу 8%, значи ова е ексклузивно за македонската популација работено, да. Но многу е повисок кај жените во периодот на бременност, тоа е околу 30%, зборувам за просек студиите работени во светски рамки, а исто така е чест кај состојби кај кои што се поврзани со анемија, кај гастрични крварења кои исто така доведуваат понатаму до анемија, кај пациенти со различни типови на полиневропатија, како најчеста дијабетичната полиневропатија, кај која што ова е уште еден од симптомите на заболувањето. Не велам дека ова е независна состојба, но е состојба која што и текако е поврзана со останатите здравствени состојби. Злоупотребата на различни препарати од типот на опијати исто така може да доведе до појава на ваква симптоматологија, иако од друга страна опијатните препарати се еден од лековите кои што можат да доведат до парцијално намалување на симптомите. Но истите треба да се даваат многу внимателно заради можноста од злоупотреба. Исто така честе симптоматскиот синдром на немирни нозе и кај пациенти со различни бубрежни заболувања, односно нефропатии, пациенти кои што се наоѓаат на програм на хемодиализа, кај кои што заради зголемите вредности на деградационите продукти се јавува токму ваква симптоматологија. Од друга страна, состојбите кои што не се поврзани со некој видлив причинител, кај кои што многу често имаме и силна фамилиарна поврзаност, ја дефинираат втората група, а тоа се пациентите со идиопатската форма на синдром на немирни нозе, односно тоа е формата кај која што не постои јасно дефиниран причинител за состојбата. Иако не постојат јасни генетски студии, повеќето испитувања укажуваат на генетска поврзаност на состојбата, како и често коморбидитетна состојба е таргет популацијата на пациенти со Паркинсонова болест,
кај која што заради зафатеност на допаминергичкиот систем имаме појава на ваков тип на симптоматологија. Тој сакав да ве прашам дали лицата кои што имаат друг невролошки проблем или невролошки дефицит се предиспонирани можеби да имаат токму појава на синдром на немирени нозе? Заради присуство на патолошки лезии во одредени системи, ова е состојба која што може да се јави како придружна на пациенти со друга болест. Често е кај пациентите со мултипла склероза, кај пациентите со претходни мозочни акциденти, кај пациентите со повреди кои што зафаќаат одредена спинална локализација или други состојби пропратени со засегање на рбетниот мозок. Благодарам за овој дел од емисијата. Во продолжение ќе зборуваме и за третманот, дијагностичките процедури, а тука сакам да ве поканам на 6091924 и 6091925 да се јавите, да поставите прашање и денеска активно да учествувате во Фактор здравје во однос на понудената тема која што носи наслов синдром на немирни нозе. Избери VIP комбо и доби телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP. Биди како Ана. Земи VIP комбо и доби се во едно. Телевизија со најмногу HD канали, интернет, фиксна и мобилна линија за најдобрата цена од само 1199 денари месечно. Јавете се и нарачајте. Повеќе за вас. VIP. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Аха. Gay Kids. A, B, C, D, G. Во прашат се деца, болестите од ова се плашат. Подобро вратило, посилно шкрек, имунитетот ке е силен као само речет. Gay Kids е продуктот, здрави резултатот. Ќе ти даде сила да продолжи по патот. Ова не е шега, ова не е виц. За сите деца, пите Gay Kids. За силен имунитет, за здраво детство. Gay Kids. Природата секогаш ни дава одговори на сите прашања, а ние треба да отвориме очи и меѓу многуте да го препознаеме решението што го бараме. Најдобрата шанса за тоа е утрото, кога првиот допир со природата ја разгорува фантазијата и го гасне прашањето: што да правам денес? Секој ден носи нови можности, а вистинската се гледа само кога ширум ќе ги отвориме очите. Природа што ширум ги отвора очите. Нескафе Класик. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734 350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна еходиагностика на срце, ехопрегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Избери VIP комбо и доби телевизија, интернет, фиксна и мобилна линија за само 1199 денари месечно. Повеќе за вас. VIP.
Фактор здравје продолжува со вториот дел. Денеска во новото продолжение ве нудиме темата синдром на немирни нозе, а на 6091925 и 6091924 ги очекуваме вашите јавувања и прашања до магистар доктор Ана Донева, специјалист невролог од одделот за неврологија во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември во Скопје. И овде ја користам приликата да ги поканам сите јавни и приватни здравствени установи од Република Македонија дека контактот со нас со Фактор здравје можете да го остварите на телефонскиот број 3236601. Кажав и споменав, во продолжение ќе зборуваме за третманот и она што е најважно како се третира и соодветно навреме јавува на лекар кога има синдром на немирни нозе, но она што е исклучително важно за пациентите и лицата кои што имаат еден од наведените симптоми, како да го препознаат, дали првото можеби трпнење на нозете или студени нозе, треба да значи аларм да се јават првенствено кај својот матичен лекар. Трпнењето на нозете и студените нозе се два неспецифични симптоми кои што можат да бидат поврзани со бројни невролошки и соматски состојби кај човекот. Може да го слушнеме јавувањето, се извинувам во име на гледачот или гледачката. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, како сте, господине? Лјупчо Скопје се јавува. Благодарам, Лјупчо, што сте со нас. Поздрав до докторката и до вас. Благодарам. И да ви кажам дека имате убава емисија која што кога можам ја следам. Благодарам за поддршката. Сакам да кажам за мојот проблем што го имам. Да, повелете. Преку ден практично се функционирам нормално. Немам никаков проблем со нозете. И сега во вечерните часови, некаде после 23 часот, па се некаде докај 03 часот, тоа време тие од прилика 2-3 до 4 сата, чувствувам нелагодност во листовите на нозете. Во листовите на нозете кои што не ми даваат да заспиам. И сега немам болови некои, да речам, немам пецкања, нозете ми се топли и така натаму, меѓутоа ми смета тоа и додека не преде тој период, не можам практично да... Морам да седам да гледам телевизија и така. Дали ова доволно или уште некој податок ви треба? Може ли гледачот да остане на линија? Да, има прашање од докторката до вас, повелете, слободно комуницирайте. Благодарам за јавувањето и за убавиот опис кој што ни го дадовте. Би сакала да ве прашам, дали состојбата се подобрува со придвижување на нозете? Ако станам да се движам, ќе се подобри состојбата, или ако ги измасирам нозете од подколеницата надолу, да ги измасирам листовите, нели со двете раце, да ги измасирам така некое време, ќе се подобри малку, меѓутоа целосно да исчезне, сепак треба да пројде тој временски период. Ја дури направив еден, ајде да речем, самостоен експеримент. Имам замрзнато 2 шишенца од пола литар ова вода, тие се на минус 18, ќе ги замотам во салфетка и ги држам одоздола на листовите некое време и тоа ми помага да тоа чувство исчезна, на крај да можам да заспиам. Меѓутоа, не знам колку тоа може долго така да се прави на шега. Брат ми вели, па така вика ќе добиеш реума на коските. Да, ви благодарам, Лјупчо, веќе јасно е што треба да ви одговори доктор Донева. Благодарам за вашата поддршка и јавување. Чинам дека имаме уште едно јавување да го слушнеме. Добар ден. Ало, дали сте на линија? Сепак продолжете, јавете се, ние сме тука за вас. Гледачот ги опиша баш типичните симптоми на синдромот на немирни нозе, поентираше за времето на настанување, а тоа се вечерните часови и раните утрински. Најчесто вечерните, и тоа е состојба која и текако го афектира чинот на заспивање, а исто така она што е многу битно и еден од основните дијагностички критериуми е дека состојбата се подобрува со придвижување. И самиот кажа ќе стане, па е подобар, но или ќе ги измасира, треба да помине, да, или ќе ги измасира, но треба да помине тој временски период. Јас ќе го поканам да остане со нас во понатамошниот тек на емисијата и мислам ќе добие јасна представа како и што понатаму со оваа состојба. Дали ова е состојба кога треба да се јави на невролог? Ова е еден типичен пример каква е симптоматологијата кај овие пациенти. И она што прво треба да направи е да се обрати кај својот матичен лекар, да бидат направени лабораториски испитувања во правец на скрининг на постоечка анемија, односно
анемија која што е поврзана со недостаток на железо, и доколку истата биде исклучена, а многу често анемијата е причина за појава на овој синдром на немирни нозе, и доколку биде истретирана, состојбата ќе се подобри. Значи, тоа е првата инстанца каде што доколку биде откриена ваква состојба, пациентите по давање на соодветна терапија со препарат на железо, со фолна киселина, често и недостатокот на витамин B12 доведува до ова, и тоа е нивото каде што доколку состојбата се подобри, тој пациент не треба понатаму да биде исследуван. Доколку не биде најдена јасна причина за појава на овој синдром, тие пациенти понатаму треба да бидат препратени до невролог, кој што ќе направи дополнителни испитувања со цел да се детектира некаква полиневропатија, да се детектира некакво венско заболување кое што може да биде причина за настанувањето на овој синдром, но тогаш не зборуваме за синдром за немирни нозе, туку за симптоми поврзани со оваа состојба. И во тој случај ке пациентот ќе биде направен невролошки преглед, кој што би исклучил друга невролошка состојба како причинител на синдромот на немирни нозе. Имаме уште едно јавување, дали може да го слушнеме и вклучиме? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, господјо, ве слушаме со вашето прашање. Вака, јас сум се јавувала кај вас прошот пат, новинарце. За мојата болест, ја прашам докторката за мешано прзано-кивна болест. Дали може тоа, се сеќавате на мене, што плачев на телефон? Дали може тоа Вамекс да го пием јас дека имам таа болест? Добро. Зборуваме за хербалните лекови, она што ние го препорачуваме, сигурно дека како поддршка може да го користи. Претпоставувам кој е нашиот став. Пациентката спомна некаква симптоматологија која што најверојатно влегува во рамките на депресивните состојби, и мислам дека е најдобро да направи консултација со својот матичен лекар, кој најдобро ја познава, а во основа хербалните препарати се нешто кое што оди без лекарска прескрипција, се во доза која што може да помогне, а не да наштети на било кој од нашите пациенти. Го слушнавте ставот, значи можете да користите како поддршка и нема зависност да ви створи, а сепак може да ви помогне. Сакавте за претходниот гледач нешто да дополните или? Па би сакала да кажам нешто. Имам уште едно јавување. Сакате прво него или ајде да биде на линија? Да дадеме предност на гледачите. Да, благодарам во негово име повторно. Повелете или нејзино име да откриеме дали е господи или господин. Повелете, во програма сте. Ало? Добар ден, господја. Добар ден. Ве слушаме одлично. Се јавувам од Куманово. Добро. И имам проблем, ми се јавува грч во дебелото мецко под коленицата доле. И тоа најчесто во спиење. Во спиење и во дење осеќам благ грч на мускулот, на испод коленица. Дали што може тоа да биде, а иначе да ви кажам, железото ми е 14-ка, сите крвната слика ми е се во ред. Добро. Правев пред 1 месец. Благодарам за јавувањето и доктор Донева уште едно ќе вклучиме во овој блок и ќе одговорите наеднаш на двете. Добар ден и до вас, повелете. Добар ден. Повелете, господине, ве слушаме и вас одлично. Се јавувам од Белет. Благодарам што сте со нас. Имам поздрав до емисијата и имам прашање до докторката. Да, повелете, поставете го. Еден период имав анемија, после извесен период тоа почна од коленото надоле листовите да ме стегаат. И тоа доста ме стегаат и имам тешко одење. Добро. Па подолго време одев и на терапии, некои неуробиони, пиев, али во секој случај се уште осеќам, а имам проблем и со кичмата, со дископатија и дискусхернија. Да, јасно. Дали нешто е тоа од кичмата, дали до сега се уште не може да ми најдат што е тоа. Ке добиете совет од докторката. Поздрав и секој е добро до вас. Сакате на господјата прво или господинот? Помислам дека истиот одговор ќе биде за двата пациенти. Никој од нив не даде опис кој што типично покажува симптоматологија на синдромот за кој што денес зборуваме. Најверојатно и за двајцата се работи за некакви потешкоти кои што се врзани со лумбалниот дел на рбетникот. Едниот и кажа дека има таква симптоматологија. Госпоѓата која што прва се јави спомна дека ја буди грч од сон, кој што не е симптом на синдромот на немирни нозе, и проблемите и се најмногу во текот на денот.
Затоа и спомнав дека првото ниво после матичниот лекар е второ ниво е секундарната здравствена заштита, односно консултациите со невролог, кои што ќе исклучат друга состојба од типот на периодични движења во сонот, пореметување со лумбалниот дел на рбетникот, кои што даваат пореметувања со долните екстремитети и не се типично врзани симптомите за она за кое што зборуваме денес. Тогаш, кога сите тие состојби ќе бидат исклучени, знаете, во светот постојат и софистицирани испитувања кои што не се прават рутински, туку се прават во рамките на клинички испитувања, како што се PET скенот, кој што дава различно врзување на ниво на допаминските рецептори, но она што е најбитно да се направи невролошки преглед, да се исклучат други состојби кои што можат да дадат ваква состојба или слична состојба како симптом на некакво друго невролошко заболување и во случајот кога имаме јасно исполнување на дијагностичките критериуми, она што ни го опиша првиот пациент, значи тоа е баш типична слика на синдром со немирни нозе, тогаш се пристапува кон третман на овие пациенти. Што тоа значи? Тоа значи после исклучувањето на симптоматските состојби, после исклучувањето на други невролошки состојби, се значи започнување со медикаментозен третман. Се разбира, покрај медикаментозниот третман, ние на сите овие пациенти препорачуваме и суплементација, како и методи за релаксација. Како прво нешто, пред да започнеме со медикаментите, е избегнување на потенцирачките фактори за оваа состојба, односно избегнување на алкохолот во вечерните часови, избегнување на кофеинските препарати и избегнување на никотинот. Понатаму се пристапува кон давање на медикаментозен третман за оваа состојба и најчесто како прва линија се допаминските агонисти кои што се достапни на нашиот пазар и се исклучително ефикасни во третманот на оваа состојба. Доколку се работи за синдром кој што е придружен со различни типови на полиневропатии, кај кои што имаме и преклопување на состојбата, и tekako се ефикасни лековите од типот на прегабалинската група на препарати, кои што доведуваат и до намалување на болниот синдром и до намалување на синдромот на немирни нозе. Карактеристично е што овие препарати, еве на прво место ги спомнав допаминските агонисти, се даваат во вечерните часови, половина час до 1 час пред времето на одење. Да, и која е нивната целта, што предизвикуваат? Значи, тие доведуваат до намалување на симптоматологијата и го возможуваат заспивањето. Со тоа имате квалитетен сон, а квалитетниот сон доведува до подобар квалитет на живот. Да го слушнеме и последното јавување чинам за денеска. Дали се уште сте на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Јас ве поканувам ако имате време повтора. Да, супер. Тука сте на линија. Добар ден, добродојдовте господине. Повелете со вашето прашање. Од Свети Николе. Благодарам и вие што сте со нас. Имам проблем на ногата десно, има црвено на прстот. Добро. Па што може тоа да биде? Дали ова доволно или... Значи, ова е нешто што излегува надвор од нашата тема. Црвенилото е состојба која што може да биде поврзано со различни состојби, најчесто васкуларно условени, и би го упатила гледачот да се обрати кај неговиот матичен лекар, за кој што сум сигурна дека ќе би превземе сите понатамошни потребни испитувања. Да. И само околу третманот да поентираме и да заокружиме, дали таа терапија е доживотна, колку време се зема, евалуација, контроли? Да, значи овие пациенти најчесто понатаму се јавуваат на периодични контроли и терапијата се започнува од ниски дози со постепено titrирање и до доаѓање до онаа вистинската, односно таргет доза, која што е неретко индивидуална за секој пациент. Еден од можностите тераписки се и опијатните препарати, но заради состојбата на злоупотреба и за брзо стекнување на зависност, веќе се исфрлени од употреба кај оваа состојба. Препаратите на леводопа, кои што се препарати во третман на Паркинсонова болест, исто така се ефикасни во третман на овој синдром, иако постои еден парадокс да синдромот е почест кај пациенти со Паркинсонова болест. Ке речете како? Од една страна, тоа е пациент кој што прима
терапија за таа болест, која што е ефикасна кај синдромот, но познат е тој феномен на антиципација, кој што најчесто се јавува во подминатата фаза на болеста и токму заради запаѓање на допаминергичкиот систем. И уште едно јавување, и имаме време да го вклучиме на наше предсе задоволство. Добар ден ви посакувам и вам. Добар ден, поздрав до докторката и до вас. Благодарам, господјо. Повелете. Јас не знам дали се работи за овај синдром на немерни нозе кај мене. Треба да објаснам дека јас сум шекераш, едно 20 на години, на возраст од 69 години, али кој шекер е добро регулиран со апчиња, не инсулинска програма. Значи просекот ми е секогаш добар 6,3, добро регулирано. Значи имам проблем со нозете, ама над прстите од озгора. Некое жарење, печење и обично може и преку ден да биде, али обично навечер и не можам да заспијам. Те ги чувствувам како да се ладни, те ги чувствувам како да жарат. Дали е доволно? Некојаш ќе земам, ќе ги ставам во топла вода, за да можам да заспијам, некојаш ќе ги намачкам со алкохол, со ракија, така за да можам да ги измасирам и да ги загреам. Не сум била, мислам, на невролог за нозете, сега не знам дали е ова од шекерот или не. Да, ќе слушнете, ќе ви даде одговор доктор Ана Донева. Ви благодарам за поддршката и вашиот интерес. Само кратко во контекст на времето, бидејќи тоа не ограничува. Значи, благодарам на гледачката за јавувањето. И дали треба да се јави на невролог? Тоа беше едно. Значи, како прво тоа е баш пациентот кој што треба да се јави понатаму на невролог за испитување, затоа што долгогодишниот дијабет доведува и до промени на нервните завршетоци и промени на многу органи во човековиот организам. А добро регулираниот дијабет не секогаш значи превенција за појава на дијабетична полиневропатија. Она што го опиша пациентката оди во прилог на перзистирачка дијабетична полиневропатија, но и симптоми на присуство на синдром на немирни нозе, па јас би ви препорачала да се обратите кај вашиот матичен лекар и да направите невролошки преглед. Благодарам за сите овие совети што ја донесовте оваа тема, приближивте и верувам дадовме решение каде првенствено треба да се обратат лицата со ваков проблем. Уште еднаш секој добро и поздрав до вашите колеги во 8 септември, градската општа болница, каде што магистер доктор Ана Донева, специјалист невролог, координира и можете да закажете преглед и да побарате решение не само за денешната состојба или проблем, туку и за сите невролошки проблеми. Поздрав во мое име пренесувам до вас и од бутикот Дино Мода во ниско приземје, трговски центар Беверли Хилс во Скопје, и напомена дека утре повторно ве чекаме на исто место и во исто време. Пријатно и секое добро.